Пензионерите се спасот за текстилната и чевларската индустрија, која очајно бара млади работни раце. Сѐ поголемиот проблем, газдите ги принудува два пати да цедат масло од исто семе. Ма они се компензација затоа што немате друг избор. Ова се фаќање со сламка. Ниеден работодавец, секој работодавец би бил многу посреќен да може да има во погонот помлад работник, кој што ќе го, и дури и ќе изгуби под наводници време за да го обучи, да му даде вештини и сето тоа, отколку да вработува работна сила од пензионери. Од Здружението на пензионери Штип ја поддржуваат идејата и можноста заинтересираните пензионери да го продолжат својот работен век. Идејата која ја пласираат е добра, бидејќи дел од овие наши пензионерки сѐ уште се активни и можат да допринесат со дополнителен ангажман во делот на работното ангажирање, со тоа што ќе имаат одредени бенефити од тоа примање на лични средства, финансии и така натаму. Бидејќи пензионерскиот ангажман не е иднина на текстилството, оваа гранка од државата бара помош за набавка на нова технолошка генерација машини, која ќе биде замена за работници. Или ќе се автоматизираме и ќе можеме со расположивата работна сила да обезбедиме поголема продуктивност и да ги задржиме купците, и ќе се затвориме и ќе изумре оваа индустрија. Значи, трето нема. Во моментов, нешто повеќе од 1% или околу 400 пензионирани работници се ангажирани интервентно во третата по ред извозно ориентирана стопанска гранка. Дали државата ќе помогне или текстилците сами ќе си го решаваат проблемот, ќе се види многу бргу, зашто оваа гранка е со речиси најголема просечна старост.